Ајде да видиме колку лапнале пратениците за година дена. Или над 300.000 евра патни трошоци за пратениците за 13 месеци. 300.000 евра за 13 месеци. Со 300.000 евра, веројатно, четири-пет солидни теренци можеа да бидат купени за македонските пожарникари. Веројатно за 300.000 евра едно противпожарно возило можевме да купиме. Не, ние парите им ги дававме на џаболебачите, партиските послушници за патни трошоци. Вели, Џабе лебојадачи. И тоа Џабе лебојадачи. Овие пари ги потрошиле 65 пратеници само. Највисоката сума исплатена на пратеник е 13.200 евра или околу 1000 евра месечно за патни трошоци. Значи, 1000 евра некој земал плюс на плата. Девет пратеници, вика, решиле да изнемат стан, за тоа сме плаќале по 400 евра месечно. 26.000 евра отишле за патарини, 280.000 евра им дале за гориво. За станови се потрошени 45.000 евра за пратениците. Највисока сума за претходните 13 месеци му е исплатена на пратеникот Кире Божиновски од Ресен. Тој зел околу 13.200 евра или 810.000 денари или во просек по 1000 евра месечно. А и Пеката е втор. Неговиот со го поминал некој Пеката. Јас, извини, Кире, појма немам кој си. Плаќаме пратеник кој што појма немаме кој е. Вели, неговиот сопартиец од Прилеп Петар Ристески е втор на листата со 12.000 евра. Трет, во све чесни од власт. Координаторот на пратеничката група на ВЛЕН ВРЕДИ Беким Ќоко, кој доаѓа од Струја, он земал 10.800 евра. После него е Јован Митревски од СДСМ со 10.000 евра, па од ВМРО Зоранчо Јованчев земал 9.500.